Топла домашна атмосфера, мирис на кафе и печени пиперки, така не пречекаа домаќините во домот на еден градоначалник на една општина која сака да остане анонимна. Откако нашата екипа ги соблече кондурите и се почувствува како дома, тие се отворија пред нашите камери. И не знам од дек да почнам ја, как почнаваме. Де бе, душо, од дека да почнеш? Почни од почеток, поленка, како ни раскажуваш нас. Многу сакал од маленко да го биде, да биде нешто. Така. В партијата од 7 години е зачленен. Де па ти шо срамуваш, кажи шо на телевизијата тука. А вие сте? Јас сум шофер по тоа комбито, не оде само у Бугарија там да носе, шо носе, не е битно. Ние од маленки беме договорени, он вика, дека направиме компанија, направиме компанија, мене ми се па набие шофер, него му се па набие политичар. Да се бавиш со политика не е лесно, ни се довери Николчо позади камерите. Кариера полна со пот, компромиси, жртви и откажувања. Многу жртви, многу откажувања. Откажа се, жртва даде и основна школа, и средна школа. Земјоделието запусти, нивата празна стое. Значи, само у партијата, само у партијата. Но тажниот животен пат на Николчо продолжува откако од судот го добил тоа што најмалку го очекувал. Условна казна затвор од 2 години доколку во рок од 4 години не направи кривично дело. За, како што вели неговата сопруга, само еден камион роба. Единствената среќа е што тој со неговите лични познанства успеал да најде начин како судот да му издаде потврда за неосудуваност. И потоа Избори веднаш. се распишале локалните избори. И избраваме после. Ама шо ако би избраваме? Убаво, градоначалник стана и после почна. И си давте оставка. Едно рочиште, оште едно рочиште на суд. Сите пари по адвокати даваме. Динар немаме. Нашата новинарска љубопитност не можеше а да не праша од што живееле сите овие години Николчо и неговата фамилија. Бизнис, од што живееме? Прво беше фармерки, после земаме нешто дивизи, работеме, после зема, искудија го човекот таму, наместија го две штеки цигари у комбито што сме фрлиле од Бугарија кој деме. Оставка си давте. Еми, да. Јавија ми се мене од Скопје, од партијата, оставка да си поднесеш, морало. Викам, шо мора оставка? Ја од морални причини сакам да си поднесам оставка, ја. Ја оставката и тоа е. Чекај, вака, кутиите да ставам тука. Шо? И комбито ќе го запалам, бе. Кажувам ти, ја ќе го запалам. Ништо нема да има, ќе има помалку се трошок у општината, па да видам. Така е, ја преќе пробувам да кажам, оти така е. Ама наместија тој да кажеш, почтен човек. Уста не затворе. Со солзи во очите ја напуштаме оваа фамилија, со надеж дека среќата ги прати единствено најчесните.